Доаѓам од Северна Македонија. Викам, знаеш ли кај е Северна Македонија? Да, бе, вика, знам, тој е оној големиот паркинг меѓу Србија и Грција. А до него од јужната страна се доаѓа низ еден тунел, а у тунелот едни играат чочек. И лепат пари. Не на колите, а на музиката. А, Бритни, викам, не си се заебала. Така, викам, беше, викам, кога бевме Република Македонија, а сега кога станавме Северна Македонија, Бритни. Па како некоја магија да се случи, еј. Слушај, по мене се гледа. Иако бев обичен Македонец, бев црн, низок, кружен, со криви нозе, кога станав северен, видете ме бе сега, висок, згоден, плав, и доле сум пораснал. А, па бачко, е, од тука за колено си го врзувам со сиџимче. Абе, родената жена дома не може да ме препознае, бе. Еј, знаете, и нон-стоп сум укочен тука доле. Од тоа ладното. И сите ние у Северна Македонија, од кога станавме северна, на сите ни смрзнаа јајцата или јајниците, зависи кој шо има. Абе, од кај бе ние луѓе Северна Македонија, бе? Кога кај нас имате 300 сончеви денови во годината. Е, ајде де. Па кај нас можеш 6 месеци да пржиш јајца на хауба на голф кец. Па кај нас полесно ќе фатиш сунчаница отколку трипер у Бугарија. Овде, колите не ги даваат рентакар, туку рернакар. Па глеам ја, ќе биде проблем, ова сонцево шо ни е на знамето. Не иде, бе, многу е глупо, бе. Северна Македонија со сонце на знамето. Тоа е исто као на реклама за Палма де Мајорка да стаиш пингвини. Па ако го прашаат странец прашање за милион долари, што има, бе, Северна Македонија на знамето? Гарант ќе рече Снешко. Па нема да му падне на крај на памет она северна, од она северна дека имаме ние сонце на знамето. Не, нема шанси да му текне. А ова сонцево, а исто и ова химнава, бе. Леле, химнава, луѓе. Денес над Македонија се раѓа. Која, бе, Македонија, бе? Ние сме Северна Македонија. Башка, бе, што значи она над Македонија се раѓа? Што се раѓа, бе? Сте виделе вие некој да се раѓа? На телевизија гледаме. Секој ден некој од нешто умира. Кој од сипаници, кој од грип, кој од лекарска грешка, кој загинал у беззначајна престрелка со 15 ранети, кој исчезнал, кого го киднапирале, кој се џитнал од тераса, кој се самоубил со 10 куршуми во глава. А сонцево надвор не да пече, у пичку матерну пече. Абе, кошмар е за ова емигранти, бе. Они, пошто патуваат лето, кога е лето, ќе дојдат до наша граница и ќе прашаат, абе, кај сме џанам? И овој нашиов џандар ќе им каже, не сте џанам, сега сте џенем. Северна Македонија. Лале, сиромашки, бе, кој ќе чуја тоа северна. Абе, ќе се израдуваат, зашто тоа одма ги асоцира на Норвешка, Данска, Шведска. И одма ќе се растрчаат тука у околина за да најдат некои швеѓанки за силуење. Пошто они кога одат пешки низ Турција, нив ги силуваат. И сега малце да сменат. Арно, ама швеѓанки жебрц? Нема. И разочарани ќе квакнат на тоа сонцето. Тука 50 степени у сенка. Овие џандариве наши ќе ги држат така две недели. Овие ќе се печат на сонцето, ќе се унервозат и после џандариве наши така нервозни ги праќаат Франција и Германија. Па после таму се креваат у воздух со бомби. Па нормално е дека се креваат. Никој од нив не сака да се врати пак кај нас на допечуење на тоа сонцето. Еј, бе, еј, абе, како ни го бапна името, ко да бапнеш банана у шопски да мавнеш две-три жрти. Ке те искине пролив. Еј, абе, одко станавме северна, бе, за Словенци на ескими станавме, бе. Од каде ние северна? Мислам, подобро да си бевме може горна. И онака ја у принципот секогаш сум сакал да бидам од горе. Вака, северна, секогаш имам чувство дека гзов ко да ми е на промаја. Oh, why is that? Ме прашуе Бритни. Зашто ви го бапнаа тоа бананата? А, Бритни, сега ќе ти кажам зошто. Затоа што пред да го смениме името, со старото име имавме заебана историја. А сега по ова новово имаме и зебана историја. Бритни, ние Одсекогаш не сме биле Северна Македонија. Нашето девојачко име беше Република Македонија. Ама многу сакавме да се омажиме со оној Северноатлантскиот сојуз и затоа решивме да го земеме неговото презиме Норд. Со многу зор сме станале Норд. И затоа сега не сме мажени за еден, туку за 29 души. Абе, као секта сме. Уствари, сега сме 30-тата невеста во харемот на шеикот НАТО. Затоа денеска во Македонија, во Северна Македонија се живее како во харем. Знаеш дека ќе те ебат, али не знаеш кога. Белки, кој ќе играме вовче, нема ние секогаш да бидеме локомотивата. Чув, чув! Еј, I don't understand, ми вика Бритни, и ме гледа као теле. Зошто ви го сменија името? За кој мој? А, викам, Бритни, сега ќе ти кажам. Идеме по ред. Викам, Бритни, прво, една мала група педери од Европската Унија не нарече ФИРОМ, The Former Yugoslav Republic of Macedonia. Затоа што тоа име многу ги потсеќаше на Југославија, државата на која ја ебаа мамата, и исто ги потсеќаше на Македонија, државата на која допрва требаше да ја ебат мамата. Е, арно, ама за белја тогаш се појавија, Бритни, американците. А они кои ќе се појават, одма сакаат да ти воведат демократија. А американците каде што воведуваат демократија, таму одма избива нафта. Али они сватија дека ние немаме нафта, туку дека пиеме нафта. Ги заебавме, жбрц! И така они на курчени си викаат: „Е, овие онака немаат нафта, дај бар да им ја напикаме демократијава.“ И фатија тука да не пердашат без кондом. Али онака за полесно да ни влезе демократијата. И ние од толку пердашење свативме дека не сме повеќе Фајрон, него дека сме Фајрон. Така станавме Северна Македонија. Сестра близначка на Северна Кореја. Имаме многу заеднички нешта со Северна Кореја. Еве, да кажеме, и таму пешест будали исто како кај нас направија држава. Главен град на Северна Кореја е Пјонгјанг. Нашиов може да го крстиме Скопјанг, зашто исто као кореанциве сакаме од стиропор да го градиме. Следна сличност. Северна Кореја не е во Европска Унија. Они не се и ние не сме. Они не се зашто Европската Унија им била многу далеку, нас ни е блиску, али не не прима. И сега подобро е Европска Унија да ти е далеку да не те примат, отколку да ти е блиску а да не те прима. Друга сличност, Северна Кореја има нуклеарна бомба. А, вие ќе кажете, жбрц, ние немаме нуклеарна бомба. Е, да, али затоа ние сме нуклеарно глупи. Друга сличност, Северна Кореја на углавниот град на плоштад има споменик од Ким Ил Сунг. Ние имаме од Александар, уметничко име Воинот на коњ. А, овие претходниве што го направија и што го поставија, какви визионери беа, ко да знаеа дека ќе смениме име у Северна, и го наместија на север да гледа, маме му ебам. Абе, шо мајка бара на север да гледа? Овој барем у Северна Кореја гледа према Јапан. Али, затоа на нашиов коњ на Букефал му се дигнати вака предните нозе. Да видиме за кој кур пари сме дале. Да, имаме многу слични сличности со Северна Кореја, ама затоа од останатиот нормален свет многу се разликуваме.